моментално се наоѓаме на улица Ресовска, на градилиштето, каде што изградбата на детската градинка е веќе во завршна фаза. Моментално се врши изработка на фасадата, која што е од екструдиран полистирен со дебелина од 12 сантими. Прво сакам да напоменам дека изведувач на работите е Дрвопром од Кочани и Вие инженеринг од Вевчани. Како надзор на проектот е ГЕНК, а инвестицијата е од Министерството за труд и социјална политика, кој во предходната година има проект за изградба на неколку градинки во државата, од кој што како резултат на доброто менеджирање на градоначалникот, токму едната градинка е во Кавадарци. Изградбата на оваа градинка е од големо значење како за градот, така има и посебно значење за жителите од овој дел на градот, каде што години наназад жителите немаа во близина место за згрижување на своите деца. Исто така би напоменала дека и Општина Кавадарци е вклучена во делот на подпорните, односно оградните ѕидови на градинката во партерното уредување, со сума од 1.700.000 денари. Како што гледаме, градинката веќе се привршува, значи ѕидарските работи се комплетно завршени. Глетувањето во внатрешните простории е завршено, моментално се врши, се привршува нели фасадата. Сите инсталации, електрични, водовод, фекална, атмосферска се комплетно завршени. Надворешната столарија е завршена, останува значи дел од внатрешната столарија, како и подполагачките работи, односно подни ѕидни плочки и линолеумот во занималните. Исто така, местоположбата на градинката е доста добра, бидејќи локацијата излегува на три улици, како што гледаме. Главниот влез на градинката ќе биде од улица Ресовска, каде што ќе биде приемот на децата и родителите. Исто од оваа страна е предвиден и економскиот влез во подрумот, а стручниот персонал ќе влегува од улицата Иван Мазев. Градинката, како што гледаме, е малци со по-специфичен тип на градба, значи со спратно се подрум, приземје и кат, и има нето површина некаде околу 1295 метри квадрат. Во подрумот се стигнува преку пристапна рампа за возила, каде што ќе се врши дистрибуцијата на храна. Тука ќе се сервира храната и ќе се носи по занималните. Во подрумот е сместена машинска сала, магазин за пелети, остави за нечиста и чиста постелнина, остава за инвентар и, како што кажав, дистрибутивната кујна. На приземјето имаме три занимални за деца над 2 годишна возраст и една јасли. Пред јаслите сместена тријажа, тука имаме тоалети како за стручниот кадар, потоа имаме повеќе наменски хол или аула, кој што е доста широк, осветлен, каде што ќе се вршат сите настапи на децата. Значително за градинката е што во сите занимални, секоја занимална има собствен санитарен јазол. Исто така има предвидено и надворишни занимални или тераси, кои што се со некаде површина од околу 30 метри квадратни, а занималните се доста големи и се сите околу 70 метри квадратни. Катот е решен преку галерискиот простор или аулата, каде што се пристапува преку два пара на скали. Едните водат од приземјето до катот, преку кој децата ќе бидат однесени до занималните, а другиот пар на скали е за персоналот, кој што е поврзан од подрумот до канцелариите и другите простории за стручниот кадар. Исто така и горе се наоѓаат три занимални, исто тие се со истата квадратура околу 70 метри квадратни, со собствени тераси или надворешни занимални. Тука исто така е сместена собата за изолација на катот. Потоа имаме канцелари за персоналот и дистрибуцијата на храна ќе биде значи од подрумот преку лифт. Предвидени се два лифта. Едниот лифт ќе биде за дистрибуција на храна, а другиот лифт ќе биде за одвоз на чиста и нечиста постелнина. Исто така и дворното место, како што гледаме, доправа треба да се средува. Тука е предвидено паркче за деца
И би напоменала дека во градинката се предвидени санитарни јазли, каде што влезот во јазлите ќе биде од надворешната страна, значи децата ќе нема потреба да влегуваат во градинката, доколку имаат потреба, него само надворешно е пристапот во санитариите. Така да со градинката, исто така и градот ќе добие нели и други бенефиции, тоа е нови вработувања и се надеваме дека според динамиката на работите ќе биде до 1 септември градинката готова во однос на градежните работи. Опремата ќе биде финансирана од Министерството за труд и социјална политика. Ми се надеваме дека и опремата ќе биде готова до 1 септември за отварање. Колку дечиња ќе се згрижуваат во овој објект? Па вака, предвидено е некаде околу 130 деца за да се згрижат. Меѓутоа, ние сме во постојана комуникација со директорката на градинката и според потребите неколку занимални беа пренаменети, затоа што веќе знаеме од која возраст имаме најголем недостаток на деца. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.